Кумановската општа болница доби донација за потребите на акушерскиот оддел од Општествено одговорна компанија. Надлежните од болницата велат дека со донираната опрема ќе се подобри квалитетот на следење на бременоста, особено на близначката бременост. Компанијата Кромберг и Шуберт веќе 10 години опстои во Македонија и вработува многу наши сограѓани. Тие денеска дојдоа на акушерското одделение да донираат еден гинеколошко-акушерски стол со столче, како што гледате, лампа, рефлектор и два ЦТГ апарати кои што се наменети за следење на плодот пред породување, во текот на породување и, што е за одбележување, тие можат и близначиња да следат во текот на породувањето. Имаме, меѓутоа, како и сѐ она што застарува, така да и ова добродојдена донирана опрема ни е многу важна за осовременување на нашето одделение и на нашите апарати кои што застаруваат со тек на време. Сме имале, да, и се амортизираат, така да сега добиваме нови апарати кои што ќе ни помогнат нашите мајки идни и нивните новороденчиња правилно да ги следиме во текот на породувањето и да ги опслужиме онака како што е треба, на ниво. Во болницата минатата година се родиле 846 деца, од кои над дваесетина се близначиња породени во болницата. Од почетокот на годинава во болницата се родени 45 новороденчиња. Во наредниот период, односно 23-та година, очекуваме да нема помалку породувања, затоа што дел од пациентките одат и во приватните болници, би сакале, еве, на овој начин да им кажеме дека имаме и нова опрема, да се вратат кај нас, да раѓаат во Општата болница Куманово на акушерското одделение. Одделението е солидно екипирано и има соодветна опрема, потенцираат надлежните.